Гениталната ХПВ инфекција е полово пренослива болест предизвикана од хума папилома вирусот. Името се однесува на група на вируси со повеќе од 100 типови, од кои преку триесетина се полово преносливи. Во повеќето случаеви, инфицирани со ХПВ нема да се манифестираат никакви симптоми, а инфекцијата ќе пројде сама од себе. ХПВ вакцинацијата има за цел превенција од развој на инфекција од страна на одредени типови ХПВ. Првата ХПВ вакцина е одобрена во 2006 година, од 2017 година вкупно 71 земја ја вклучуваат ХПВ вакцинацијата во нивните редовни програми за имунизација, барем за девојчињата. Е направена од една технологија со квасни габи и функционира на имуна меморија. Во неа се содржат гени од високоризичните ХПВ типови 6, 11, 18 и 16. 6 и 11 ги предизвикуваат кондиломите, познати меѓу народот, кои што ја напаѓаат кожата, а 16 и 18 се високоризични типови на ХПВ кои што предизвикуваат рак на грлото на матката. Од голема важност за вакцинацијата и спречување на вирусот е едукацијата, како и информираноста на девојчињата уште од мала возраст. Па доктор Стоименова апелира на вакцинација, но и на тоа матичните гинеколози да ги информираат своите пациентки. Најдобро е да се примат од 12 до 19 годишна возраст пред активниот полов живот, меѓутоа и подоцна ако се прими, не е страшно и треба што прогресивно од матичните лекари да се дава препорака за рана ХПВ вакцинација за да се спречат појава на кондиломи и појава на рак на грло на матка.